Проблемите со грипот ќе дојдат во февруари, тогаш епидемиолозите ја очекуваат најголемата бројка на пациенти со симптоми на инфлуенца кои ќе ги наполнат амбулантите. Се очекува во оваа сезона, грипот обично кај нас почнува февруари и март, најмногу имаме раширување на типот на вирусот на грипот А, Б. Сега и вакцината која што ја стававме е четворотипна, значи така да штити од овие типови на вирус на грип, но некаде се кажува дека и унакрсно штити и од други вируси. Од почетокот на сезоната до сега, само во Штипското подрачје има регистрирано околу 60-тина пациенти со изолиран вирус на грип и оваа бројка е за околу 25% помала од лани. Имаме пријави од амбулантите за октомври три случаева, ноември 24 случаи за Штип, декември 26 случаи и во првата недела од 2019 година имаме само шест случаи. Значи, За една недела завршува распустот на учениците, па појавата на грипот би требала да се поклопи со почетокот на второто полугодие. Тоа го зголемува ризикот од ширење на вирусот и на заразата. Како превентива, лекарите препорачуваат задолжително проветрување на просториите, миење на рацете и избегнување на контакт со заболени лица. Најдобра заштита е вакцината која годинава во источниот регион ја примија околу 5000 лица. Сепак, иако најголема досега, имунизацијата кај нас сѐ уште е многу мала во однос на развиените земји. Имено кај нас се вакцинираат одвај 2% од населението постаро од 65 години. За илустрација, истата старосна група во Англија е со имунизација од 70%, во Холандија 68, а во Италија и во Германија 60%.